Здраво Македонија, здраво до надпреварувачите, здраво до сите оние кои што ќе уживаат денеска во квизот листа за 300, кој што може да го гледате само на Сител телевизија. Како што реков, надпреварувачите се тука и подготвени да го започнат денешното издание. Па да не го губам повеќе времето, прво ќе ги повикам стандардно или традиционално победниците од минатото издание, односно денешните домаќини. Тоа се Дарко и Златко. Повелете. Господа, како сте? Добар ден, добри. Добри, расположени денеска за уште една интересна партија на листа за 300. Како секогаш. Како и секогаш. Имавте во минатиот циклус, така да кажам, неколку интересни учества, но за жал завршија добри по секој поглед, но за жал, нели, на крајот кога дојдовме до финансискиот дел, односно до паричната награда, тука потврдивме и останавме на оние први 300 евра кои што успеавме да ги освоиме. Не ни беа пресудни изгледа, ама. Добри бевте, во секој случај, интересни, секогаш ведри, расположени, насмеани надпреварувачи. Се надевам дека и денеска така ќе продолжиме. Домаќини сте. Па да не ви се здосадиме. Не, таман работа. Вие терете си го вашето и да не се кирате за нас. Дарко и Златко, да не сакате да додадете нешто или тоа е тоа? Да се поздравам внуката. Бидејќи не успеав минатите пати, да. Лена, одличен ученик, пливач, со еден куп медали. Браво! Јас се зафркавам на времето на мајка и викав да направиш елка со медалите само на китење. И тоа супер би било. Сериозно. Колку медали има? Браво, и супер би изгледало. Одлично, да. Добра идеја. Само за нејзе. Браво за Лена, поздрав и од мене. Да е жива и здрава и уште многу успеси да се реди понатаму во животот. Дарко? Па ја веќе кажав своето, да не бидам многу досаден. Тоа е тоа. Поздрав секако до сите што не следат. Благодариме исто за можноста да учествуваме во квизот и така. Нема на што. А сега домаќини, знаете, ваша домаќинска такмина. Повелете. Фала ви. А секако тука се нивните противници, односно денешните предизвикувачи. Да ги поздравиме Зоран и Горан. Повелете. Господа, ајде уште еднаш да разграничиме. Кој е Зоран, кој е Горан? Јас сум Зоран. И Горан. Горан. Драго ми е, така е. Како сте ми денеска? Па добро. Расположени. Расположени? Возбудени, трема нешто? Не, више. Кај мене нема трема, може би Зоки нешто, пошто му е прв пат. Зоран, тебе прв пат е да учествуваш во квиз? Прв пат ми е денеска, па. Да, па одлично, супер. Ќе биде секако што треба, имаш искусен партнер до тебе. Така. И не се ни сомневам дека добро ќе поминете. Но да не забораваме дека имате спремни партнери на овакво противници наспроти вас. Така е. Бидете внимателни. Но да го запознаеме сега Зоран, ајде прво. Трајковски Зоран од Кисела вода. Поздрав до сите пријатели што ме познаваат. Супер. Моментално вработен. Вработен во општина Кисела вода. Супер, голем поздрав еве до сите во општина Кисела вода. 11 години. Да, супер, одлично. Задоволен си од работа? Задоволен. Па се и на телевизија, нема што да кажеш друго. Така, Горан, како подсетување, само? Да, јас сум Горан Стојчевски, исто од Кисела вода, попрецедно населба Пинтија, вработен во јавното предпријатие Водовод и канализација. Ги поздравам сите вработени, од најгоре до најдолу. Сите мои колеги, да, семејството му е, двата сина близнаци, Александар и Антонио и сопругата Марија. Александар и Антонио, кога беа? Александар и Антонио на 2 декември наполнија 17 години. Момци веќе голем. Да. Голем поздрав и до нив, па ајде од наредна година да се приклучи. Можете и од оваа година ако сакат. Со Господ напред, тоа е, ако има изразот желба, јас слободно ќе ги препорачам кај тебе, Марко. Инаку втора година се во Корчаѓа. Супер, да се живи и здрави. Благодарам. А сега, да не ви го трошам повеќе времето и да не ве деконцентрирам, почнувате како предизвикувачи да видиме до каде ќе стигнете. Повелете во вашата кабина. Благодарам. Дарко и Златко, односно Зоран и Горан, се сместија во нивните надпреварувачки кабини. Сега, драги гледачи, ајде сите заедно да ги провериме дали работат како што треба, за да немаме никакви проблеми во продолжение. За таа цел ќе ве замолам прво да исклучиме кабината на домаќините. Зоран и Горан,
Дали се слушаме? Па да, може би малце погласно може. Да, Ќе може го малку регулираме, погласно. тоа нема проблем. Никои крчења, такви работи нема. Нема, Систем. нема. Супер, одлично. Сега ќе го средим и тоа со тонот. Мене што ми е важно е за Зоран дека не е искусен, прв пат е во листа за 300. Ако нешто не е јасно, да ме прашаш. Да, важи? да ќе се консултираме. Ете така. Ви благодарам. Сега ќе исклучиме и вашата кабина, да провериме кабината на Дарко и на Златко. Дали се слушаме, домаќини? Супер е се. Сигурно. Одлично. Ако се и како што треба да започнеме, може? Може секако. Супер. Ете, драги гледачи, сите се уверивме во исправноста на нашите надпреварувачки кабини. Сега е време да започнеме со денешното издание на листа за 300, односно со оној дел на надавање кој што носи и поени. Па, за таа цел, темата за првата лицитација гласи: машки имиња кои завршуваат на буквата А. Бараме машки имиња кои завршуваат на буквата А и кои ги има во именикот на Државниот завод за статистика на Македонија. Без обзир дали се македонски, албански, турски, српски, ромски и друго. За да бидат признати во именикот на Државниот завод, името треба да го имаат најмалку 5 наши сограѓани. Дарко и Златко, дали не е јасна темата? Одлично. Зоран и Горан, дали не е јасна темата? Да. Знаете, драги гледачи, дека први со надавање започнуваат тековните предизвикувачи во таа улога. Моментално се Зоран и Горан. Ке ве замолам да исклучиме кабината на домакините, а Зоран и Горан, кога ќе имате понуда, споделете со нас. 5. Започнуваме со 5. 6, 6. 7, 7. 10, 10. 11, 11. 14, 14. 15, 15. 16, Едно повеќе 16. 20, Заокружуваме на 20. и 1, 21. Нека одговарат. Дарко и Златко, Зоран и Горан се одлучија да ви дадат вас шанса први да одговарате, да загреете атмосферата тука во нашето студио. Бараме машки имиња кои завршуваат на буквата А. Значи, бараме машки имиња кои завршуваат на буквата А и кои ги има во именикот на Државниот завод за статистика на Македонија, без обзир дали се македонски, албански, турски, ромски, српски и друго. Дарко и Златко, кога ќе бидете подготвени, може да започнеме. Алекса, Алекса. Така е. Андреја, Андреа. Така е. Јовица, Јовица. Така е. Владица, Владица. Така и Владица е точен одговор. Стевица, Стевица. Така е. Благоја, Благоја. Така е. Борка, Борка. Точен одговор. 7 веќе. Ананија, Ананија. Со Ј или без Ј? Морам да ве прашам. Со Ј Со и Ј. без Ј. Добро, значи прво да видиме со Ј. Само 8, но доволно за да биде точен одговорот. Така е, 8 веќе Ананија, сега и Ананиа, така рековме.
За жал, Анани А без Ј нема заведено во Државниот завод за статистика. Жал ми е, Дарко и Златко, добро почнавме, но ете на половина малце се сопнавме, но ништо не е готово, ова беше како за загревање, нели? Да. По секој случај знаете дека не смееме, нели, ниту очајуваме, ниту се опуштаме, се концентрираме сега на она што следува, тоа е втората лицитација. Но Зоран и Горан, честитки за првиот освоен поем, знаевте кога да им ја префрлите нив нели целата работа, за они да одговараат и ете, Селизна се уште не загреани, искористивте таа шанса, така треба. Со Господ напред. Така е, но знаете, не се опуштаме премногу, имаме уште една лицитација. Но пред да продолжиме, драги гледачи, јас да ги прочитам дел од оние машки имиња кои што завршуваат на А. Тука ги имаме Абдула, Авдија, Алекса, кажавме, Алија, потоа Амдија, Андрија, Андреја, Андрија, Атила, па Благоја, Богоја, Борна, Вања, Воја, Вања како моето синче, Грујца, Димитрија, Драгиша, Ѓоргија, потоа Јовица кажавме, Ивица, Илија, Љубиша, Матеја, Матија, Методија, Мирза, Миха, Небојша, Никита, Никица, Славиша, Секула, Тадија, Тома, Хамза, Хамдија и така натаму. Ги има доста. Дури не ја не очекував дека Вуко има што завршуваат на буквата. Сега, драги гледачи, како што реков, време е за второто надавање, односно втората лицитација. Оваа лицитација ќе ни одлучи дали Зоран и Горан ќе застанат веднаш тука на големата сцена или пак ќе играме на пенали. Затоа да не должам повеќе, темата за втората лицитација гласи: држави кои имаат бела боја на знамето. Бараме имиња на суверени, признати држави од Обединетите нации од целиот свет, на чии сегашни знамиња барем малку има бела боја, без обзир дали е во основата или како дел од некоја апликација на знамето. Имињата на државите секако ги бараме во наша транскрипција. Можам веднаш да им кажам на нашите надпреварувачи дека ги има повеќе од 70 на мојата листа. Дарко и Златко, дали ни е јасна темата? Супер. Зоран и Горан, дали ни е јасна темата? Да. Одлично. За второто надавање први започнуваат да лицитираат оние кои што имаат негативен резултат се извинам по првата одиграна игра. Во таква ситуација се наоѓаат сега Дарко и Златко. Затоа ќе ве замолам да исклучиме кабината на Зоран и Горан, а Дарко и Златко, кога ќе имате понуда, кажете ни. 5. Започнуваме со 5. 6. 6. 9. 9. 10. 10. 13. 13. 14. 16. 16. 17. 17. 19. 19. 20. 20. 22. 22. 23. Едно повеќе 23. 25. 25. 26. 26. И 7. 27. 28. 28. 30. Заокружуваме на 30. 31. 31. И 2. Едно повеќе 32. 32. 32 они кажа. 33. 33. И 4. 34. 35. 35. И 7. 37. 39. 39. 40. И стигнавме до 40. И 1. 41. 42. 42. Нека одговара. Нека одговара. Зоран и Горан, одмарете сега да видиме дали ќе се исплати оваа стратегија повторно. А Дарко и Златко, 42 празни полиња треба да ги исполниме со држави кои што имаат бела боја на своето знаме. Како што рековме, не е важно каде се наоѓа, дури малце бела боја се рачуна како точен одговор. Дарко и Златко, кога ќе бидете подготвени, започнете. Ватикан. Ватикан. Така е? Малта. Малта.
Точен одговор. Полска, Полска. Така е. Обединето кралство, Обединето кралство. Така е. Русија, Русија. Така е. САД, САД, САД или Соединетите Американски држави. Точен одговор. Србија, Србија. Така е. Хрватска, Хрватска. Точен одговор. Словенија, Словенија. Италија, Словенија. Точен одговор. Италија. Така е. Бугарија, Бугарија. Точен одговор. Грција, Грција. Точен. Унгарија, Унгарија. Точен одговор. Финска, Финска. Така е. Франција. Франција. Така е. Холандија, Холандија. Панама, Панама. Така е. Чиле, Чиле. Точен одговор. Аргентина, Аргентина. Така е. Уругвај, Уругвај. Така е. Салвадор, Салвадор. Така е. Ирска, Ирска. Така е. Австралија, Австралија. Така е. Нов Зеланд, Нов Зеланд. Точен одговор. Куба, Куба. Така е. Либерија, Либерија. Така е. Луксембург, Луксембург. Така е. Швајцарија, да кажете Швајцарија. Швајцарија, Швајцарија. Точен одговор. Данска, Данска. Така е. Трие се стигнавме, така? Доминиканска република, Доминиканска република. Така е. Сега имате 30. Индија, Индија. Така е. Турција, Турција. Така е. Алжир, Алжир. Така е.
Венецуела да пробам. Венецуела. Така е. Ајде, Кипар. Кипар. Така е. Канада. Канада. Точен одговор. Исланд. Исланд. Така е. Саудиска Арабија. Саудиска Арабија. Така е, Саудиска Арабија. Чекај. Така е. Кувейт. Кувейт. И Кувейт е точен одговор. Уште 3. И времето ни чука. Ајде, Мадагаскар. Мадагаскар. И сега сме на 2. Мадагаскар е 40-ти точен одговор. Кој ќе биде предпоследното? Мексико кажавме? Мислам дека не. Ке го играте Мексико? Да. Мексико. Така и кој ќе биде последниот? Панама кажавме, тоа сигурно. Панама, само момент се ќе проверам. Кажано. Ајде, Златко и Дарко. Ај, Филипини. Хајде, Филипини. Буквално со привршувањето на времето. Филипини. 42 точен одговор за Златко и Дарко. Добре го изненачивме резултатот. Сепак пеналите ќе бидат тие кои што ќе одлучат кој од вас ќе застане тука и ќе има шанса за парична награда. Браво, но нема сега опуштање, спремете се затоа што пеналите, знаете, си бараат одговарање на поредно едни по други и кабините се вклучени во текот на целата игра. Зоран и Горан, не можам ништо да ви замерам. Словачка, Чешка, Верувам, да. Изборот им беше тоа. На Австрија. почетокот не ја кажа вистинската бројка, затоа што нели немаше да биде фер. Изборот ќе беше тогаш преголем за калкулирање. Иначе 147 држави во целиот свет имаат бела боја на знамето. Изборот беше огромен. а Саудиска Арабија, буквите се бели? Леле, искрено не знам. Можеме да провериме Знам сега дека е на зелена. Палзичка. Да, ама баравме баш ќе видиме кој детал. Не, во ред, Сега ама не е се никаков зачудив. проблем. Ја дека на листата тука, ама го немам знамето, веднаш ќе побарам и ќе видиме, но еве гледачите за да не чекаат, само да прочитам уште дел од оние држави кои имаат бела боја на своето знаме. Тука ги имаме Афганистан, Азербејџан, Алжир, потоа Австрија, Белорусија, Босна и Херцеговина, Ботсвана, Бразил, брегот на слоновата коска, потоа ајде одиме на Гамбија, Гвајана, Гватемала, потоа Грузија, Северна Кореја и така натаму. Многу ги има. Како што реков, 147 се на листата, скоро 2/3 од сите држави во светот. А сега, драги гледачи, како што реков, на моје огромно задоволство, пеналите ќе одлучат кој од овие надпреварувачки пара ќе застане тука на главната сцена и ќе има шанса да се освои парична награда. Па затоа, да не ве држам ниту вас, ниту нив повеќе. Денешната тема за пенали гласи: Прва македонска лига.
Бараме имиња на фудбалски екипи кои оваа сезона 2025-2026 година играат во првата македонска лига. Доколку во името имаат спонзор, него не мора да го кажувате. Дарко и Златко, дали не е јасна темата? Да. Одлично, Зоран и Горан, дали не е јасна темата? Да. Супер. Знаете, драги гледачи, дека правило ние први одговараат на пенали тековните предизвикувачи. Таа улога денес им припадна на Зоран и Горан. Што значи? Зоран и Горан, го чекаме првиот одговор од вас. Вардар. Вардар. Вардар, преточен одговор. Работнички, Работнички. Така е. Шкендија. Шкендија. Шкендија, точен одговор. Шкупи, Шкупи. Така е. Силекс. Силекс. Така е. Пелистер, Пелистер. И Пелистер е точен одговор. Македонија Ѓорче Петров. Македонија Ѓорче Петров. Уште еден тим кој што настапува во првата македонска лига. Што значи точен одговор за Зоран и Горан. Тиквеш, Тиквеш. Така е. Струга. Струга. Трим Струга е точен одговор. Победа, Победа. Ништо. Победа е втора лига. Знаат веќе Зоран и Горан пратат фудбал, да, за жал, оваа година победа не е во првата македонска лига, како што рекоа настапува во втората. Дарко и Златко, супер надпреварувачи и повторно ќе кажам ведри насмеани дури кога поразот е тука, што мене, не знам, ми прави убаво да ми биде дружењето со вас. Секако, можеби можевме поише пари да освоиме, но покажавме сепак кои сме и што сме во овие три учества во листа за 304. Поточно, три беа успешни, за жал четвртото еве не елиминираше. Но верувам дека повторно ќе се вратите во иднина и дека ќе одиме, нели, да го оствариме оној цел циклус од 5 учества во листа за 300 и секако да земеме поише пари. Сега ќе мора да се задоволиме со 300 евра. Но, како што рековме, парите не беа примарни, нели, за учество во листа за 300. парите се отепувачка. Парите се отепувачка, така е. Среќа тука не се отепавме. Ви посакувам многу среќа понатаму. Секако и ве очекувам повторно да дојдете во листа за 300. Зоран и Горан, честитки за освоената победа денеска. Не може да кажам дека само седевте, си ја заслуживте, ете на пенали. Иако првите нели две лицитации ги префрливме на нив, првата Следна успешно. беше Брера. Следна беше Брера, да, ја ве слушнав. Убаво изиграно, честитки, сега ве чекам да ми се придружите тука на главната сцена и да ви дадам шанса да освоите парична награда. Но пред да дојдете, јас да ги прочитам оние 12 екипи кои што фудбалски екипи кои што настапуваат во првата македонска лига, тоа се Арсими, Башкими, Брера, Вардар, Македонија Ѓорче Петров, Пелистер, Работнички, Силекс, Струга, Тиквеш, Шкендија и Шкупи. А сега, драги гледачи, да ги повикаме Зоран и Горан да ни се придружат тука на главната сцена и да видиме што ќе направат во продолжение. Затоа останете со нас, се враќаме веднаш по паузата. Зоран и Горан ми се придружија тука на главната сцена и сега ќе добијат шанса да си освојат и парична награда. Ајде, дека ти е прв пат, нели? Да погледнеме и да разјасниме како стојат работите со нашата листа. Таа е составена од 15 празни полиња кои што треба да ги испишеме со точни одговори, нели, за да освоиме максималната сума. Во меѓувреме за 3 точни одговори на вас ви следуваат 50 евра, за 6 точни одговори 100 евра, за 9 точни одговори 150, за 12 точни одговори 200 и за 15 точни одговори си заминувате тука со парична награда од 300 евра. Зоран и Горан, дали сме подготвени да слушнеме темата? Може. Да не ме деконцентрирам и да не ви одзимам повеќе време. Слушајте добри вие, драги гледачи, денеска го тестираме нашето знаење на тема општини во Македонија во чие име се содржи буквата Ч. Извор сајтот на ЗЕЛС. Бараме имиња на моментални општини во нашата држава во чие име се содржи буквата Ч, без обзир дали е на почеток или во самото име. Горан и Зоран, дали ни е јасна темата? Да. Супер. Кога ќе бидете подготвени, слободно започнете. Да. Чај, чашиново облечено и чашка. Ај, чај. Започнуваме со Чаир, Скопската општина.
И во едној прв точен одговор, потоа како рековме? Чешиново Облечево. Чешиново Облешево. И тоа можам слободно да кажам дека е точен одговор. Ево го, така е. Чашка. И чашка. Е, оваа чашка е полна со 50 евра. Така е, дали ќе одиме понатаму? Да, се консултираме. Георгија нема, Струјаница нема, Ражовиш нема, Кавадарци нема, Бехчево. Да. Со кој ќе започнеме? Пехчево. Пехчево. Пехчево воедно е и четврти точен одговор за вас. Кичево. Кичево. Така е. Добро, Кочани. Кочани. И Кочани. Исто Кочани стигаме до 100 евра, че да ви пуштам едно раче да ви честитам сега. Благодарам. Договорете се меѓусебно дали ќе одиме понатаму или не, па ќе ви кажам можете слободно да си говорите гласно. Мирковци беше у селото. Не бе, не е Мирковци. Не. Кучевиште, Кучеви. Ама, Кучевиште да, ама нема таква, само Македонија Ѓорче Петров. Ѓорче Петров. Ѓорче Петров. Чекамо се. Ајде, пополека. Полека. Гелија, Струјевица, Радовиш, Кавадарци, Демир Капија, Демир Фисар. Врапчиште имаш општина. Да, Врапчиште има. Врапчиште, Ѓорче Петров. Ајде, вака ќе ви помогам. Кај се одржува еден од најпознатите карневали во Македонија? Вевчани. Може. Вевчани, Одиме. Врапчиште и Македонија Ѓорче Петров. Ѓорче Петров, да. Со кој ќе започнеме? Вевчани. Вевчани. Прочуени по оној веселичарски карневал. И точен одговор. Врапчиште. Ствари, Вевчани не се прочуени само по тоа. Да. По многу работи, да. Ставре Војвода. По многу работи се. И Врапчиште е точен одговор. Македонија. Ѓорче Петров. И Ѓорче Петров. Уште една скопска општина. И уште еден девети точен одговор за Зоран и Горан. И 150 евра за вас. Ајде сега размислете, Ајде, не сакам да ги само изгубиме овие пари, видете убаво. Мариово. Нема. Пехчево го кажа? Докажавме Пехчево. Значи Конче и Делчево. Конче и Делчево. Делчево, ајде. Ново Дојран, Старо Дојран. Старо Нагоричаново беше. Пробајте сам. Ајде. Ајде. Старо Нагоричане. Идеме прво да кој е погрешно, да е погрешно. Да не се мачиме со другите. Ајде да видиме. Искрено, не знам дали е младо или старо Нагоричане, мислам дека е старо Нагоричане, сега ќе провериме. Требаше да играме само Нагоричане. Кажи и бутај. Пошто таму е чо? Да. Но сепак во право бевте. Старо Нагоричане е 10 точен одговор за вас. Општина. Конче. Конче. Општина Конче. Така е. Делчево. И Делчево. Со Делчево, преку Делчево до 200 евра. Така е, точен одговор. Сега Драчево. Внимавајте. Доста. Не, се шалиме. Ке си ги земеме овие Да. Доста. Доста е. Како за прв пат доста е. честитки Горан и Зоран. Нека се множат, нели успесите. Стварно, нека. На моје огромно задоволство ќе се дружиме во следното издание на Листа за 300. Плюс на сето тоа, шлаг на тортата, јаготка на шлагот и паричната награда. Имавме шанса да стигнеме уште само 3 одговори да ни фалја, размислев, но ќе. само уште 3 одговори и има. 15 општини се во Македонија кои што има Ч во своето име. Еве ќе ги прочитам сите: Арачиново, кога реков во околината на Скопје, Вевчани, Врапчиште, Делчево, Ѓорче Петров, Кичево, Конче, Кочани, Пехчево, Старо Нагоричане, Студеничани, Чаир, Чашка, Чешиново, Блешево и Чучер Сандево. Значи ни остана Чучер Сандево, Студеничани и Арачиново. Да. Тие беа. Ашкендија ја кажуваш. Во секој случај. Да Арачиново. Добро. Одлични бевте. Добро, задоволни.
И Јас треба сум да биде. задоволен, да. Драги гледачи, се надевам дека вие сте задоволни од денешното издание на Листа за 300. Јас знам дека си поминав супер. А секако на вас ви закажувам средба веќе во следното издание на нашиот квиз. До тогаш останете со програмата на телевизија Сител и уживајте. Не заборавајте да ми останете исто така и во добро здравје и дека ве сака телевизија Сител и Марко. Чао!